Сакам прво да истакнам дека покрај сите реформи, покрај сите активности кои што ги преземаме за опремувањето и подобрувањето на услови за работа на македонската полиција, клучна работа е да имаме проекти во кои што ќе ја јакнеме и јавната свест. Заради тоа што ако имаме луѓе, ако имаме граѓани кои што ќе бидат партнери, ако имаме гости кои што ќе влегуваат во Република Македонија и ќе се однесуваме одговорно пред се во сообраќајот, можеме да имаме безбедност во сообраќајот. Затоа Министерството за внатрешни работи, заеднички со Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, поведовме една кампања со мотото „Летувај, не летај“, а се однесува за безбедност во сообраќајот, бидејќи се бележи и минатата година дека во јули и во август месец се случуваат многу сообраќајни незгоди. Имаме зголемена фреквенција на туристи кои што транзитираат низ Република Македонија или престојуваат во Република Македонија и сметавме дека треба да го свртиме вниманието кон почитување на сообраќајните правила и прописи. Токму заради тоа се направени флаери на англиски, на македонски, на албански јазик, кои што ќе бидат дистрибуирани на граничните премини во Република Македонија, меѓутоа и на патарините низ Република Македонија. Ова што ќе биде на гранични премини го работи Министерството за внатрешни работи, односно полициските службеници кои што работат во граничните полициски станици, додека на патарините ќе бидат поделени од страна на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Сметаме дека сите заедно мораме да допринесеме да имаме ред во сообраќајот, да се почитуваат сообраќајните правила и прописи, бидејќи тоа е заштита на секој граѓанин, тоа е намалување на сообраќајни незгоди и намалувањето на бројот на жртвите. И затоа ги повикувам сите граѓани на Република Македонија, повикувам сите оние кои што транзитираат низ Република Македонија, да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да мислат дека тие се заедно со нивните семејства, со нивните деца и навистина да уживаат во летувањето, а не да летаат по автопатиштата. Планирани ли се вакви